2009 година сигурно се секевам дека ова беше едно од најбавите изданија може би на античкиот театар во Охрид. Со Андре сега се подсетивме на миговите кои што тој ги имаше за скопската публика токму во универзална сала, ако не да, се влажам. Да ки да, или клучот беше еден за мене може би најголем проект за окружувајќи ја првата деценија од овој нов милениум и 21 век, така што верувам дека така малку ви донесовме една фина вибрација и енергија во Во домовите и ова беше еден голем поздрав особено за, за нашиот Андре Митески, затоа и те прашав што може би од да речеме се што се прошло во светот, меѓутоа многу ми е драго кога те прашав кажи ми некоја омилена музичка нумера, бенд ти, ти ми велиш прва Анастасија, Драган Дутовски и се што така од тој период и да ти кажам срце ми стопли кога кога го, го, го спомена Драган Дутовски, така реков и така не сме го пуштеле одамна. Така што е да е поздрав до тебе. Hvala, благодарам. <laughs> и до и до гледачи, да се потсетивме на овој голем проект. Сега ќе се потсетиме и ќе направиме на рекапитулација, Бога ми пријатели, на твојата убава успешна година. Навистина фасинантно и импонира тоа што годинава навистина ја искористи како еден од можеби ретките уметници кај нас за паречи си во секој квартал од годинава да имаш по нешто да, за да, да на македонската публика. Uh, Каже, роден си во Скопје 76-та година, дипломиран токму на Факултета за лико уметности во, во Скопје и тоа во случајот ќе го поздравиме професорот Драган Поповски Дада и магистриаш во областа на скулптурата. Меѓутоа, ние ке направиме некако, не знам, едно резиме на она што го имаш, всушност, конкретно во, во твојата биографија до сега. И честитки уште еднаш за успешната година, барем до сега. Фалам, фалам, Ми беше интересно тоа што ми сподели сега неколку работи и се надам дека дел од нив ќе ги ќе ги споделиме. Последното ако не се лажам беше Ева, таму ќе почнеме. 16. октомври, текстилијада, организирано Сдружение Гласен и... Гласен текстилец. Така, и плюс една твоја убава изложба, самостана изложба во културно-информативниот центар од 1. до 14. октомври во, во Скопје прости сега за нели овие нови услови. Простено, да. Ќе <laughs> се обидеме да не разберат вака можеби бидејќи знаеш како имам кога ја гледаш целата гестикулација на човек може да го доживеш, ама добро, денеска преку уметноста да, мислам дека ќе ќе до гледачите. Добро, очите ни се како прозорец така? кон публиката, така Сема. да ќе може и таму да ги проследат нашите емоции. Е... Така е. Па да, имаме една с специјална да кажам соработка м mm -hmm. со а, тимот на невладината организација Гласен текстилец кој што се бори за правата на работничките на Штип во Штип uh -huh. кој што е град познат по текстилната, по -текстилната индустрија индустрија така е. после неколку годишно искуство и соработка дојдовме до идеја да се направи споменик mm -hmm. посветен на тие работнички споменикот беше реализиран поставен На, на, во централното uh -huh. јадро во Штип. И идејата или темата, насловот на, на ова дело, изработено од мермер... Нема да погрешам магичен конец? Магичен конец, токму така. Тоа е у ствари символично ја представува нивната борба и нивните патешествија што поминувале низ таков период, а, за да може ете, да имат свој, свој споменик кој што ќе сведочи за нивната борба за нивните права. Интересно е ва, како кога го раскажаш сега низ твоја призма. Знаеш што ќе те прашам Чест ми беше само ова uh -huh. да ви кажам, uh -huh. на, на настанот присуствуваше и господинот uh, Пендаровски, uh -huh. кој што на моје воодушевување uh -huh. ми прииде и ми честиташе за овој гест. Па uh ми -huh. uh -huh. тој тоа е тој пиетет кој што треба да си го, да си го нудиме, така е? Така да, една подршка, еден uh -huh. добар ветер во, во за подантамашни mm -hmm. и на таа линија. Како не? Андреј, ќе се надобрзам сега со нели оваа поддршка э, за камерите, она што го поздравувам како разговор, тоа што го имаш прошетен од светот и во земите каде што си, ајде да кажам, буквално foreigner или странец можеби во нивните очи, меѓутоа тоа е можеби само како како а, човек патник, меѓутоа штом ме пристигнеш другаче нели, поинаку го го ценат трудот, ти тоа го кажа и ќе го споделиш тоа искуство во Јапонија кое што ми го даде, нели на мене и ти благодарам за истото. Меѓутоа, сакам да те прашам. А, и тоа беше меѓу другото што што го споменавме пред да почне емисијата, бидејќи ти кажав дека и јас сум близко некако до да знаетот од, од друга страна благодарение нели на моето семејство, татко ми и така натаму, зошто баш скулптурство, уметност и овој занет што денес е Back to the roots. Се враќаме на корените. Се случува тоа иако ако луѓето сега се повеќе и повеќе бараат, може би некако вентил кај што може да ја променат професијата драстично во својот живот. Уметноста од секој пат било изразно средство каде што луѓето ќе можат да ги споделат своите идеи, своите ставови, а, така да уметноста е секој пат... Па и кон, што ја носи секој нос. Кон патот на слободата. А, uh, јас ја одбрав оваа професија баш заради тоа што ја имам таа слобода да можам да се изразам, да можам да го преточам сите емоции да ги преточам во форма. Форма која што кажува нешто и која што може би ќе постои, зато и работам во камен, во материјал кој што е многу траен. А, uh, идеја која што ќе може да, да сведочи и после моето време. Да остане Бо, како е, бе, бе. еден запис, како една меморија во која што ствари го поминуваме целиот наш живот. Никогаш не имаш негација или двоумење дека сакаш да бидеш денес Апсолутно, ја имав има, го имав тој магичен момент каде што ништо друго не беше повеќе. Се проектираше во визијата уште од најмала возраст дека Од најмала не, него тоа се случи во средното школо. Мојот професор ми даде тешка задача да изработам на глава биста на на Тука се случи аха момент која што суштина требаше два пати да ја изработам, затоа што првиот модел падна на земја, се случи една таква несреќа. Сериозно? И он ми рече, не, не, руши ја формата. Од От... Не, не ја почнува, почне нешто друго. Ја реков, не, ќе ја завршам оваа форма, посветив три недели, за да дојдам пак до некаков резултат, и дознав дека таа глина, таа земја, ќе може да почне да, ми, да, да прозборува, да станува жива. Во тој момент одлучив дека нема ништо по си прозборувате по битно, е... по, по, значајно или по силно како емоција од колку моментот на креација. Така да Колку интересно. Браво. Е, во моментот може да ги погледнеме фотографиите, не знам сега дали станува збор за оваа конкретна фотографија, дали може би меѓу првите за оваа фотографија. Кажи ми мало искуство. Па, овдека сум учесник на а, Првиот симпозиум во Мермер, uh -huh. кој што беше посветен на Боро Нежич, што е српски мозаичар, uh -huh. кој што долго време работел и творел на, на на пристапот, промената на пристапот на мозаикот и во во негова чест е формирана оваа колонија, овој симпозиум а во Градишка во Босна, а каде што бев избран да учествувам да го започнам едноставно о, о традиционалниот што треба да постане традиционален э, симпозиум во Камен. Баш би најверојатно поради љубовта кон Каменот и поради творештвото нели што го имам предходно, А э, и таа е една интересна соработка нели и со други э, држави, mm -hmm. иако бевме нели во во една Југославија. Mm -hmm. А, ми, ми наврат Но, едни, ми наврат едни носталгични спомени каде што во суштина се подсетив на едни добри времења. А, ја видов нивото на културата кој што они го гајат и бев малце запрепастен. Во рок од две недели имаше две поставувања на нови, на нови уметнички дела. Така да таму културата и уметноста едноставно немаат, не запреле, uh -huh. што за мене за едно мало место од 50.000 луѓе. Нема будь, компромис тука, век. Нема компромис, така да они едноставно идат напред во таа насока да културата се запази и се заштити нема по секоја цена. Нема нешто што му cena. дава еден облик на едно наше културно живење на, на, на народ, генерално преку уметноста. Независно дали тоа ќе биде можеби скулптор, уметничка, дали тоа ќе биде графика, сликарство, вајарство, занаетот како го споменав филигранот, не знам и музика, филм. Ова што се случува кај нас сега, дали ти кажав, јас се надам солзи на очи ми доаѓаат се кога разборам со со мои пријатели за културната ерозија која што сами си ја uh -huh. дозволуваме и да ја дадеме таа можеби поддршка и аплауз на политиката и аплаузата и црната хроника која што не обкружуваат. Твоето искуство малку поинако. Гледаш да го да го свртиш ли, Животот кон убавите работи Па јас мислам дека и самото твое искуство како еден наш македонски Робин за Крусо, не знам дали за пато околу светот за толку колку тој, меѓутоа знам дека а, импонира тоа што имаш учествувано, ти ги спомена симпозиумите си кои што ти се мислам дека маш хеф, едноставно мораш да ги имаш и, и се како едно твое дело твоето битисување, изложби интернационални ќе споделам само дел од нив ги споделите или регионалните Србија, Бугарија, Грција, ми кажа за Италија интересни ситуации дека таму си се нашол доста. Романија, Литванија, Аргентина патуваш, патуваш во Бразил, патуваш во Јапонија, патуваш во Кина, патуваш во Тајван, патуваш во Египет, патуваш во Обединетите арапски мирати и така. Мислам баш патуваш, патуваш и понатаму патуваш. А, ми сподели дека секоја земја има своји исти стравови, анксиозност, што е нели се каже, А, аспирации некакви и така натаму, само облеката и што рече друга може би и, да биде? И обредите, традицијата е различна. И на стадове... се Луѓето сека да се секаде исти. Тоа е твоето да речеме? Се ги носат сите убавени и сите тешкоти на живењето. И секој се справува како уме. А, така да, баш буквално, светот е едно глобално село. Каде што сите у ствари се подсекјаме како треба да живееме. Mm -hmm. Mm -hmm. Си даваме поддршка еден на друг и најверојатно животот станува малце по поубав со помош на уметност. Mm -hmm. Така да и апсорпцијата од сите овие можеби помалку знаменитости, националности, тоа што е некаква поделба од нам општеството што сме го направиле како хомо сапиенси. Сите бои на светот и доаѓаат до нас. И ние како Македонија имаме своји бои. и своја лирика и своја свој мирис и, и прекрасно ние. Така, е. е прекрасно и е автентично. И, и тоа е исто така дел од милето кој што го нуди светот. Така да ние сме само еден дел, едно зрно во целата та во тој мозаик. Во тој, тој мозаик. А, ми сподели од сите овие можеби некои не ги ни не споменавме нели земји, градови и така натаму, покрајни, дека Ајде ја сте прашав за камерите. Ако негде би пуштил корени, ти сподели од сите овие места можеби Италија и Јапонија. Ти ми спомена дека овде си нашол, може можеби најголемо добредодево во поглед на на уметност. Па да, ја. во 2006 година учествував на многу престижен а, а, симпозиум во Камен, на, на Хара се вика симпозиумот во Отавара градот. А, само двајци учесници од од иностранство, од странство може mm -hmm. да присуствуваат на тој а, настан и ми беше имав и доволно можности да можам да ја прошетам барем тој регион на Јапонија и во една интеракција со еден а, клисар во во еден манастир дојдовме до дискусија дека се представивме дека сме уметници и а, клисарот ни даде едно прекрасно ни, ни причини едно прекрасно изненадување и ни дозволи да го удриме гонгот кој што го означува средината на денот. И кога го прашавме зашто ние направи таа чест, и ни каже баш затоа што све што е убаво направено во нашата држава е направено од страната на уметниците. Така да сватив дека уметноста и уметниците во тоа обштество значат многу. Колку несебичен, да речеме, чекорот јапонската престолнина? како ти сподели. Uh, на исти може би пиедестал ги стават како нели, може би гуру, а или што и да е. би сакал те прашам, интересни се твоите мурали, uh -huh. инспирациите за муралите, што е редко денеска може би како прилика да се најде кај, кај уметниците. Нели, секоја наога може би својата магија во функционирањето и креирањето, ма кај тебе и муралот има голема улога. Па исто така, од Уметност исто така доаѓа и до до насока на еден вид на арт активизам. Арт активизам е една форма каде што се изразува е, не, некаков став mm -hmm. или некаква конкретна идеја кон некаков проблем. Mm -hmm. Така да во последниот мурал да кажеме беше се обраќавме да речеме на проблемот со пандемијата, кој што го зафати цел свет и едноставно го блокира во неговото постоење и делување. Така да, една мотивација беше дека треба да се бориме со тој невидлив непријател mm -hmm. и треба да дојдеме до една победа Јас. над него. Убаво така. кажано. Само ќе те прашам некаде за, за крај, э, Саша, дали ќе може само ова да го прикажеме? Ова е еден фин подарок кој што го донесе во, во студиото. Јас би сакал да ја поздравам твојата сопруга, Надица Златко што е исто така и уметник, позната по э, име илустрации во случајот да, и цртежи дали само кажи ми ова незино целосно авторско да апсолутно а проектот е реализиран во период од една година а, сите цртежи се направени рачно Представува, претставо всушност еден обоен споменар на сите посетители на Македонија скопскиот Ед... аквадукт а скопскиот аквадукт е така Така да тука се сите знаменитости и културни богатства на нашата држава, којшто што еден македонец или, или странец, посетител, ќе може да ги однесе со себе и своја рачно да ги обои. Меѓу другото, јас ти кажа дека на, толку во мојата, на мојата работна атмосфера и канцеларија имам едно вакво примероче кој ми е добро за стимулот на, на мозокот, така што секоја чест како ги поврзувате работите. Ти благодарам за едно вака прекрасно кусо интервју. Се надам дека ќе ја заокружиш годинава на многу на можен начин. Препоставам само кусо ќе има уште многу изложби кои што ќе имаш од сега предвидено. Па добро, плановите секој пат се и, и да се направат, mm -hmm. ама и да се променат. Јасно. Така да овој период требаше да бидам во Данска на три меѓународни симпозиуми, но се одложија за наредната година, така да ќе видиме. Многу ми е драго што си ваков убав, прекрасен патник. Официално во нашата листа или во конкретни мојата тука влегуваш во тој тесен круг на луѓе и ти благодарам за ова прекрасно искуство. Ти посакам мака да пулсираш и да го освоиш светот на свој начин, да ја правиш таа диверзија можеби нели во, во нашето општество и уметност. Поздрав и до цело семејство. Фала многу. Одлично, ви благодарам и вам се надам дека живеевте со уште една уметничка историја. Марија секако ве очекува во продолжение, меѓутоа и нашата Нина Стефанова со новиот нели, концепт на, на оваа сезона на Телма. 15 минути со Нина. Утре повторно ве чекам со нова тема. Македонија, чувајте ми се. Чао, чао.